По повод неделата на срцевите заболувања, денеска Црвен крст Штип нудеше бесплатно мерење на крвниот притисок и даваше совети за заштитата на сопственото здравје на сите минувачи на пазарот во градот. Тимот акцијата ја започна уште во 9 часот и 30 минути, а како што истакнаа пред камерите на нашата телевизија, таму ќе бидат во текот на целиот ден. Интересот е голем, велат представниците на Црвениот крст и апелираа секој кој што е во можност да отиде на проверка. Тука моментално мериме крвен притисок и им објаснуваме како да се заштитат, како да го подобрат своето здравје. И тоа е тоа. Па ние имаме постојано акции, значи секој месец, понекогаш се случува и секој ден, во зависност од тоа какви кампањи имаме. Да, граѓаните се постојано во тек, постојано мериме, така да. До кога ќе бидете тука и од колку сте тука? Тука сме од 9:30 часот, а ќе бидеме повеќе часа, така да кој да сака може слободно да помине. Граѓаните велат акцијата им е од големо значење. Подобро на време отколку покасно да се реагира. 5 минути контрола денес може да значат години повеќе, додаваат тие од лице место на акцијата. Абе, ка добро, ама нозите не биват. Добри се, добри. Да, ама многу ми кажа, па малку уште повеќе ќе ми се качи. Добро е, добро е. Инаку оваа акција привлече голем број на граѓани кои чекаа за да го проверат својот крвен притисок и да се советуваат за тоа како истиот да го нормализираат, со оглед фактот дека ни доаѓаат променливи температури.